прав првенствен натпревар, во кој што ние игравме како што знаеме и како што сме играле цело првенство. Се осмелувам да го кажам тоа, без разлика што игравме против Македонија Ѓорче Петров, екипа која што е прва на табелата, ние сме втори. Доминиравме цел натпревар, изигравме како што знаеме, уште еднаш ќе кажам, имавме многу шанси, многу прилики, имавме многу посет на топка, цело време натпреварот се играше во наша трета зона или во нивна прва зона, цело време игравме тоа што знаеме најдобро да го правиме, меѓутоа понекогаш и со добра игра не победуваш. Ѓорче беше дојдена од почетокот, се гледаше дека играше на нула. Но задоволни сме од нашите играчи, задоволни сме од тоа што го зацртавме. Не е лошо, битно е дербито да го победиш, ама е уште побитно и да не го загубиш. По тој принцип ние игравме на овој натпревар и сега сѐ ќе се решава на последното коло. Ние играме против Вардар Неготино, како што кажавте вие. И без разлика што ќе одлучи Фудбалската федерација во врска со случајот Башкими, Кожув Башкими, ние ќе одиме против Вардар Неготино да си ја завршиме нашата работа и дај Боже на идната недела да се радуваме на успех и пласман во Прва лига, кој што мислам, според играта, според целото првенство, според тоа што го имаме прикажано, се осмелувам надвор од мојата скромност, ние го заслужуваме тоа и мислам дека на крајот ќе го добиеме.